Ова не смеете да го пропуштите. Производ против старење која менува вашата генетика и маскара која ги продолжува вашите трепки. И сето тоа, создадено еколошки и здраво и без никакви грижи, без детски труд, без тестирања врз животни. Што, не ми верувате? Е па зошто тогаш му верувате на Лореал? Тоа што тие го прават е многу полошо. Видете и сами. Лореал често се соочува со тужби. Беше обвинет за наведување на американските корисници дека производите се направени во Франција и затоа се поскапи. А во Велика Британија, Лореал ја повлече маскарата рекламирана дека ги продолжува трепките, ама со фотошоп. Од друга реклама, Лореал промовираше нова ера за нега на кожата, наука за гените, тврдејќи дека производите против старење ги менуваат гените на корисниците. По обвинението за лажно рекламирање и неточни тврдења за генетските производи, компанијата се спогоди со Федералната комисија за трговија на Америка. На веб-сајтот стојат десетина статии под наслов за убавина без тестирање врз животни. Иронично, бидејќи Лореал лобираше против забраната во Европската унија во 2003 година и други држави. Брендот плаќа на трети страни да ги тестираат нивните производи на животни. Исто така, Лореал е присутен на кинескиот пазар, каде тестирањето врз животни е задолжително за козметичките производи. And many of them use these chemical relaxers because of society pressures, but also because of the marketing from these corporations that should have known the harmful effect that these chemicals were having on their customers. Да бидеме на чисто, Лореал не се смета за чист бренд за убавина. Во феврари 2023 година се соочи со 60 тужби во судот во Чикаго, во кој се тврдеше дека геловите за коса кои ги продава Лореал и други компании предизвикуваат канцер и други заболувања, и дека знаеле за штетните хемикали, но и покрај тоа ги рекламирале и продавале производите. Во студијата на Националниот институт за здравје на САД од 2022 година беше откриено дека жените кои користеле такви производи повеќе пати годишно имале двојно повеќе шанси да добијат рак на матка. I was diagnosed with uterine cancer. I would like to see the companies take complete ownership of this. Лореал ги негираше тврдењата и продолжува да користи синтетички состојки и груби хемикали во своите производи, вклучувајќи парабен, триклосан и фталат. Дел од овие хемикали се толку токсични што се забранети или ограничени за употреба, бидејќи негативно влијаат на здравјето и околината. Кога сме кај околината, знаете ли што е зелено маскирање? Зелена маска, едноставно преведено, е кога компанија го прикрива штетното влијание врз средината, промовирајќи се дека е еколошка. Например, на пакувањето на брендот L'Oréal Elvive стои дека е направено 100% од рециклирана пластика, но во делот со мали букви стои дека тоа важи само за шишето, а не и за капачињето. Знаете ли што е уште потажно? На илјаници километри подалеку се проценува дека околу 20.000 деца во Индија се злоупотребуваат за светките во вашата шминка. Да, токму така. Според Индиски Таймс, во 2009 година, детски труд е користен за копање на минералот мика, кој се користи за светките во пудрите, маскарите и кармините. По овој скандал беа превземени мерки да се спречи злоупотребата на детскиот труд за козметички производи. Но активистите тврдат дека гаранциите се безвредни во недостиг на мониторинг на рудниците. Лореал настана на почетокот на 20-тиот век и денес е најголемиот бренд за производи за убавина со 86.000 вработени и над 1,5 милиарди корисници ни 150 држави. Дали знаете дека Франсоа Бетенкур Майерс, 70-годишната наследничка на козметичката империја, е меѓу најбогатите луѓе на планетата? Но не одбегнуваат сомнежи за корупција. Семејството на Бетенкур е тужена за даношна евазија и нелегално финансирање на председателски кампањи во Америка и Франција. За крај, не може да игнорираме поврзаноста на Лореал и Израел. Поврзаност која трае низ годините на повеќе нивоа, со бизнес операции, политички влијанија и етички контроверзии. Лореал во Израел е присутен од 90-тите години, со фабрика во Мигдал Хаемек на земјиште кое претходно било во собственост на палестинци. Брендот Natural Sea Beauty на компанијата користи минерали од Мртвото море, кое е генерално недостапно за палестинците на западниот брег, окупиран од Израел. Понатаму Гарнија на Ројал се вели дека донирал производи на израелската армија. Затоа што ти вредиш, тврди слоганот на Лореал. Но дали вашето здравје вреди повеќе од нивните производи и се што тие прават за чист профит?